Председателот на СДСМ Димитар Ковачевски попладнево на состанок на извршниот одбор на партијата официјално ја поднесе оставката како лидер, која најави вечерта на 8 мај по поразот на парламентарните и председателските избори. Ковачевски ги повика членовите на сите тела на партијата, од раководството до општинските органи на раководење на партијата да го направат истото. Ковачевски со допис до медиумите со речиси идентичното обраќање кое го имаше вечерта на 8 мај не информираше јавноста за оставката, а одговорноста за поразот на партијата ја лоцираше во раководството, но и во сите именувани и избрани функционери на партијата, освен во нив за поразот Ковачевски прст пери и во поранишните партиски функционери. На парламентарните и председателските избори СДСМ доживеа пораз, со што му е зададен тежок удар, не само од граѓаните, туку и од симпатизерите, дел од сегашните, како и од доскорешни членови на партијата, организирани во друг политички субјект, а стимулирани и од поранешни носители на високи партиски функции. Ковачевски од партиските тела побара носење на сите потребни одлуки за организирање на конгрес на СДСМ, за анализа на изборните резултати и организирање на внатрепартиски избори согласно статутот на партијата. А токму изборните резултати и утврдување на датум на конгрес за избор на ново раководство беше тема на денешниот извршен одбор на партијата. Дел од партиските функционери пред состанокот изјавија дека разговор за остав и одговорност излишно оти партијата оди на генерален ремонт. Нема потреба да се разговара за оставки заради тоа што јасен ставот, мислам, се оди на генерален ремонт на партијата. За Петре Шилегов побитно во моментов е да се види како СДСМ пак да застане на нозе, покако што рече, пораз на изборите кои ја довеле партијата на екзистенционално ниво. Она што всушност ќе значи реституција, односно обнова на Социјалдемократскиот сојуз, враќање кон политичките корени на Социјалдемократскиот сојуз, целосно едно консолидирање на членството, враќање на политичката идеја и од политичка партија која што стана стерилна во изминативе 2-3 години, да повторно ја вратиме политичката мисла и политичката идеја на СДСМ во понудата на македонскиот политички живот. Шилегов не даде конкретен одговор дали ќе се кандидира за претседател на СДСМ, велејќи дека побитно е процесот на обнова на партијата да помине со што помалку турбуленции и монолитно, без оглед на персоналните решенија. Заменик претседателката на СДСМ Сања Лукаревска, која со станокот на извршното тело на партијата очекуваше да бидат лоцирани сите грешки и слабости од изборната кампања и да се утврди временската рамка за одржување на отчетниот конгрес, а потоа избор на ново раководство, изрична е дека таа нема да се кандидира за претседател на партијата, туку дека како пратеник ќе биде ветер во грб на новото раководство на партијата. За оставките на партиското раководство Лукаревска состав, дека тоа е очекуван процес и оти сите се како раководство дел од колективната одговорност. Сметам дека СДСМ во моментов мора да обстои да биде силна политичка опција, а тоа ќе биде во наредниот период со сите следни чекори кои што доаѓаат. Социјалдемократите парламентарните избори ги завршија со 154.687 гласа или само 15,37% од граѓаните кои гласале на парламентарните избори. Тоа им донесе само 18 пратеници во собранието, што е најслаб изборен резултат откако постојат како партија.